Министерот Крешни Бектеши го изгубил тлото под себе и допирот со реалноста. Тој не влегол многу одамна во маркет и не знае што се случува со цените. Изјави Христијан Мицкоски, коментирајќи ја најавата на Бектеши дека предстои намалување на цените. Па министерот за економија или долго време не влегол во маркетите или не знае што се случува. Најлошо е кога политичарите го зборуваат она што не го чувствуваат граѓаните. За жал, тоа го прави министерот за економија. Можеби тој го изгубил тлото под нозете, како и впрочем цела влада на ДУИ и СДСМ. Одамна заборавиле со какви маки се случуваат граѓаните секојдневно. Денеска, за жал, во маркетите имаме храна која што има европски цени, но за жал стандардот ни е, да ми простат, полош од афричките држави. Во однос на случајот онкологија, Мицкоски е песимист и вели дека разрешница ќе нема. Па со оваа влада не очекувам, бидејќи многу факти беа кажани, многу докази беа изнесени на работата на анкетната комисија во рамките на собранието. Најмалку што требаше обвинителството да ги повика да дадат исказ по допрен глас, но како што можете да видите, тоа не се случува. Жалам што е тоа така. И навистина очекував малку повеќе човечност со страна на владата на СДСМ и ДУИ, оние органи на истрагата. Но за жал тоа нема да се случи, но затоа пак идната влада на ВМРО ДПМН има озбилна намера сериозно да се пресмета со оваа, би рекол, канцер мафија и сериозно сите оние виновници да ги изведе пред лицето на правда. За инвестиции на локално ниво, владата на ВМРО ДПМН планира 250 милиони евра, потенцираше денес во Радовиш Мицкоски. Да, па тоа и го кажуваме насекаде во Македонија, дека во идната влада има намера да децентрализира практично до 250 милиони евра од централниот буџет за капитални инвестиции во општините низ Македонија. Во тој проект ќе биде опфатена и општина Радовиш. По тоа, колку што сум информирани, знам со градоначалникот, проектите се спремни. Очекуваме ребалансот да биде некаде средината на следната година и веднаш по тоа да почне онаа тендерска постапка потребна за тие проекти да бидат реализирани.